Во пустината добра, в пештери и планини, кај што цвеќињата цутат и птиците пејат, кај што цвеќињата цутат и птиците пејат. Живеат суштества чисти како полски кринови, и од рози поубави се монасите Христови, и од рози поубави се монасите Христови. Го напуштија светот роднини, пријатели, боги светителите сега им се роднини. Боги светителите сега им се роднини. Дење ноќе слатко пејат на младоженецот Христос, кој ги украси со благодат како гулаб чист, кој ги украси со благодат како гулаб чист. Пред да изгрее сонце и зора да зазори, пред да зацари денот, Божја молитва творат, пред да зацари денот, Божја молитва творат. И ангелите доаѓат до нив како птици, нивната молитва ја земат и ја носат во висини. Нивната молитва ја земат и ја носат во висини. Сувите раце кои се држат во молитва, со бројаницата света и со синаксарот, со бројаницата света и со синаксарот. Како дрвја без лисја, со боја мртва восочна, во височини небесни секогаш издигнати, во височини небесни секогаш издигнати. Штом камбаната се слушне, заедно со кимвалот и звукот на клепало, тогаш животот се менува. И звукот на клепало, тогаш животот се менува. Ни облекоа расо светата облека, ни дадоа схима од име на Голгота, ни дадоа схима од име на Голгота. Нивната трпеза красна, храната осветена, колку и да е скромна, срцата ги весели, колку и да е скромна, срцата ги весели. Цареви заради тоа оставија круни, се затворија во ќелии без чест на лицето, се затворија во ќелии без чест на лицето. О, браќа, каква корист од пријатели и роднини, Кога смртта ќе ми дојде, никој не ќе помогне. Кога смртта ќе ми дојде, никој не ќе помогне. Сепак доволно не расуто што го носиме, треба да го презреме и световниот живот. Треба да го презреме и световниот живот. Имајте добро здравје, пријатели мои, роднини, веќе не можам да издржам во световниот живот. Веќе не можам да издржам во световниот живот.